Во студиото со вас, Александар Спасовски. Добар ден, ви благодарам што сте со нас. Европската комисија денеска треба да го објави пакетот на извештаи за напредокот на европскиот пат на 10 земји кандидати и потенцијални кандидати за членство во Европската унија за оваа година, меѓу кои и за Македонија. Во делот за земјава се очекува да се изрази поддршка на нејзината европска перспектива и да се повтори ставот изнесен во заклучоците од самитот на Европската унија дека Европската унија е подготвена да ја заврши фазата на отворање на пристапните преговори со Македонија, веднаш штом таа ќе ја спроведе својата заложба за комплетирање на уставните измени во согласно со нејзините внатрешни процедури, како што е наведено во заклучоците на Советот од 18. јули 2022 година. Во делот на добрососедските односи се очекува да се нагласи потребата од почитување на билатералните договори, вклучително и договорот од Преспа и договорот за добрососедство и пријателство со Бугарија. Пресконференцијата е закажана за попладнево, детали ќе имаме во следното информативно издание. Премиерот Мицковски посакува неговиот предлог за уставни измени со одложено дејство да добие поддршка од сите политички партии, но тоа нема да значи дека земјава унилатерално би влегла во процесот на уставни измени. Премиерот вели дека владата не е толку наивна и дека нема да превзема било какви чекори пред за тоа да добие јасни сигнали и од Софија и од Брисел дека процесот на интеграција ќе има јасен крај. Наивно да го направиме, сепак мислам дека имате сигурно повисоко мислење за оваа влада. Таков потек унилатерален би значило загрозување, целосно загрозување и онака загрозените поради авантурите од претходната влада евроинтеграција на Македонија како држава. Се разбира дека треба да се добие било каков сигнал за да можеме да одиме чекор напред. Сигурно нема да влеземе во било каква авантура, инаку ние можевме тоа многу порано да го направиме ако бевме почетници во оваа работа. Ние не сме ниту Бујар Османи, ниту Маричич, ниту Ковачевски, да бидеме лековерни, наивни, да веруваме на интересите на трети страни. Наш интерес е македонските граѓани, државата, евроинтегративните процеси и тука стоиме во првата линија и ќе ги браниме и ќе се бориме. Така што имајте доверба. Никогаш нема да го засрамиме граѓанинот без разлика на етничката, политичка или партиска или непартиска припадност. Имаме заедничка цел, а тоа е Македонија еден ден да биде дел од европското семејство. Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски денески утре учествува на министерската конференција за хуманата димензија на формулата за мир на Украина која се одржува во Монтреал, Канада. Конференцијата е организирана во копартнерство од страна на министерствата за надворешни работи на Канада, Норвешка и Украина. На конференцијата, како што информира министерот за надворешни од министерството за надворешни работи и надворешна трговија, се очекува министрите да разменат мислења и ставови околу враќањето на војните заробеници и незаконски притворените цивили како резултат на руско-украинската војна, како и за изнаоѓање најсоодветни механизми за враќање на незаконски раселените и присилно депортираните украински деца од страна на Руската Федерација. СДСМ бара свикување на седницата на Собраниската комисија за надзор над органите на безбедноста, на која ќе биде присутен и новиот директор на Агенцијата за национална безбедност Бојан Христовски, за да дал одговори во врска со неговиот сертификат за англиски јазик, но и за неговите информации во врска со последните помилувања од страна на председателката Силјановска. Од СДСМ иницијативата ја поднесоа денеска и бараат седницата да биде отворена за јавноста. Каде бил Бојан Христовски на денот на погање? Каде престојувал ден или неколку дена пред датумот на полагањето? Но и многу други, поврзани со неговите сегашни активности во агенцијата. Како, например, то тој знае за скандалозно помилување. Ова са прашања од јавен интерес. Јавноста, граѓаните и тие 500.000 гласа за ДПМН и Силјановска последните избори, но и сите граѓани на Република Северна Македонија имаат право да ја знаат истината. И токму затоа денес ќе поднесеме иницијатива до председателот на комисијата надзор над работата на АНБ и АРА за свикување на седница на која ќе биде поканет директорот на агенцијата и ќе даде одговор на овие други прашања. Бараме оваа седница да биде отворена за
јавност, за да може јавно да биде сведок на поставените прашања, но и на дадените одговори. Уставниот суд утро одржува седница, на дневен ред се 7 иницијативи и едно интересно барање за заштита на слободите и правата. Имено граѓанин смета дека со действијата на МВР, конкретно со издавањето на неговиот пасош и лична карта со старото име на државата, иако преспанскиот договор бил во правна сила повеќе од 2 години, му е загрозено уставно загарантираното право слободно да ја напушти територијата на државата и да се врати во неа. Со овие дејства на Министерството за внатрешни работи, подносителот на барањето смета дека е ставен во понеповолна положба во однос на другите граѓани на Македонија кои извадиле пасош, лична карта и возачка дозвола во втората половина на 21 година со новото име на државата и МВР сторило дискриминација врз подносителот врз основа на национална и социјална припадност, стои во наводите на барањето, информира од Уставниот суд. Судот одлуките ги објавува рано попладне, деталите ќе ги имаме во следното информативно издание. Општина Ѓорче Петров ќе добие нова детска градинка. Премиерот, градоначалникот и неколку министри утрово присуствуваа на поставувањето на камен темелник во градинката во Стопански двор. Детската градинка ќе има капацитет за згрижување на повеќе од 100 деца. Објектот ќе биде граден по најмодерни стандарди, ќе опфаќа заедничка занимална, повеќенаменски простор, просторија за изолација и просторија за индивидуална работа, како и гардеробер, кујна, санитарни простори и отворена занимална. Проектот го финансира владата со 1 милион евра. Се работи за објект кој што ќе биде во приближна големина од околу 1000 метри квадратни на две нивоа. За прв пат градиме ваков објект од овој тип во Ѓорче Петров, објект кој што ќе ги задоволува целосно стандардите и нормите за згрижување на деца од најмала возраст. Збориме тука за јаслени групи и за децата до предшколска возраст. Овој простор кој што денеска го гледаме тука ќе биде оплеменет дополнително и со хортикултурно, со паркови, ќе има доволен број на паркинг места, а сето она што ќе остане државно земиште ќе биде адаптирано во спортско-рекреативен центар кој што ќе го може да го користат жителите на ова насаба. Сакам овој да истакнам дека овој проект е само почеток, уште еден за општината Ѓорче Петров, се реализира со поддршка на владата на Република Македонија во вредност од 60 милиони евра. Ова представува двојна придобивка за нашата држава, бидејќи родителите ќе можат да се вклучат на пазарот на трудот во моментот кога нивните деца ќе бидат сместени овде. Како министер надлежен за детска заштита, исклучително сум посветен на заштитата и образованието на децата. Верувам дека вложувањето во нивно образование и благосостојба е најдобрата инвестиција што можеме да ја направиме и као нација и као држава. Со Националната конференција за медиумска писменост во образованието, организирана од Македонскиот институт за медиуми, продолжуваат деновите на медиумска писменост. Во присуство на Министерката за образование, утрово беа презентирани досегашните активности поврзани со воведување на медиумската писменост во формалното образование, меѓу кои наодите од истражувањата спроведени меѓу ученици од основните и од средните училишта. Преку голем број разновидни настани во периодот од 28 октомври до 4 ноември, мрежата за медиумска писменост дава придонес кон одбележувањето на глобалната недела на медиумска и информацијска писменост. Резултатите, информациите кои стигнуваат до МОН од резултатите на овој проект навистина се задоволителни, не само задоволителни, туку значени за општеството. Медиумската писменост со поддршка на Министерството за образование и наука стана составен дел од наставните програми во основно образование и планираме да продолжиме и во средно образование. Искрено се надевам дека и понатаму овој проект ќе дава одлични резултати, како и до сега. Годишен битолчанец се сомничи дека повеќе од еден час ја држал затворена во викендичка својата поранешна девојка и притоа ја тепал, удирајќи ја со клоци и тупаници. Како што информираше обвинителството, осомничениот на 21 октомври ја земал својата поранешна девојка со автомобил и ја однел во викендичка во
во Битолско Нижеполе. Уште по пат почнал да удира со тупаници, а насилството продолжило и во викендичката, каде подолг период ја држал затворена, притоа удирајќи ја со шлаканици, тупаници и клоци по главата и телото. Девојката во еден момент нашла нож и си ги пресекла вените, но насилникот продолжил да ја тепа. Од обвинителството информира дека осомничениот се уште е во бегство, а судија на предходна постапка веќе му одредил притвор, што значи дека веднаш штом ќе биде пронајден, мерката притвор ќе почне да тече. Струмица поставува камери со кои ќе ги штити јавните места од вандализам. Планот е под камери да биде цел град, но до овој момент нема многу информации за овој проект. Од Струмица се јавува Зоран Ѓоргиев. Со помош на видеонадзор, Струмица ќе ги штити јавните површини од вандализам. Проектот е насловен Струмица безбеден град, а е иницииран преку буџетскиот форум, каде граѓаните го идентификуваа како приоритетен за финансирање од општинскиот буџет за следната година. Целта е да се зголеми безбедноста во градот, но и полесно да се откриваат несовесните граѓани уништувачи на урбаната опрема. 2025 година, низ целата Струмица, низ паркот, ќе имаме камери, се со цел да ги надминеме и да ги лоцираме таа мала група на струмичани која што, за жал, ја вандализира, ги пали контейнерите. Знаеме дека имавме пред неколку дена околу 6 полуподземни контейнери кои што беа свесно запалени и се надам дека преку Safe City системот ќе успееме и тој мал криминалитет кој што го има во Струмица да го анулираме. Проектот ќе се реализира во соработка со Струмичката полиција, од која предходно исто така имало таква иницијатива со цел подигнување на безбедноста во општинскиот центар. Навистина сум благодарен што и СВР Струмица ја прифаќа таквата иницијатива, оти без усогласување на законската регулатива и без мониторинг врз самиот безбедностен систем, односно системот на камери, не би ја постигнале суштината преку Safe City. Затоа овде е јавно благодарност до секторот за внатрешни работи Струмица. Таквата соработка мора да ја негуваме и мора да ја продлабочуваме, и тоа е интересна. Сите струмиченки и струмичани во градот и во населените места. Според најавите на општинските власти, видеонадзорот ќе биде поставен из целиот град, но за сега нема точна информација за колкав број на камери се работи, ниту пак за тоа колку ќе чини реализацијата на проектот. Зоран Ѓоргиев за Сител телевизија.